Делчево и Пехчево заедно ќе работат на кампања за енергетски ефикасни општини. Во рамките на проектот поддржан од Европската Унија, кампања за енергетска ефикасност на објекти во микрорегионот Пијанец и Малеш, се стави на маса сето досега сработено на полето на енергетската ефикасност. Значи, во моментот се прави анализа на исполнетост на програмите за енергетска ефикасност, социјалните групи, односно претставници од локалните институции од овие две општини, Делчево и Пехчево, за да видиме колку се имплементирани тие програми и колку објекти се поврзани со енергетската ефикасност, односно колкав на процент на енергетски ефикасни мерки се преземени во објектите. Целта е да се потенцира на јавноста предноста на енергетската ефикасност. Граѓаните да ги упатиме, односно да ги информираме за предностите кои што ги даваат енергетско ефикасните мерки, како во квалитет, така и во квантитет, за да можат да аплицираат во фондовите кои што ги нудат тие мерки да се имплементираат, но и од сопствениот буџет да дојдат до заштеди на домашниот буџет. Пехчево и Делчево се задоволни од имплементираните проекти во општините за енергетска ефикасност. Досега имаме спроведено многу проекти од областа на енергетската ефикасност и можеме да се пофалиме со огромни енергетски заштеди во однос на, пред се, на финансиските средства и сепак на заштитата на животната средина во Пехчево. За потребите на проектот, изработена е и анкета на 1000 испитаници за примена на мерките за енергетска ефикасност во приватниот сектор, а наредниот месец ќе се одржи информативен ден во Делчево за придобивките на енергетската ефикасност. Проектот го спроведуваат невладините Регионален центар за застапување од Делчево и Амброзија од Пехчево со поддршка на Милеу Контакт Македонија, Коцка и Фронт.